Пријателчиња! Добар ден! Голем поздрав до сите! Денеска, погледнете колку ни е убаво и шарено во нашето студио. Да. Така е, Мики. А денеска исто така имаме подготвено и една убава игра за сите дечиња што не следат. Ајде да ја играме. Денеска, Мики, ќе провериме колку нашите другарчиња ги научиле буквите. Може да пробаме. Звучи забавно. Да. Дали сте спремни, другарчиња мои? Во рацете држам буквички што ги учевме во нашите видеа. Сега сакам гласно да ги препознаете и да ги кажете. Дали сме спремни? Да! А и Мики е овде за да ни помогне. Да, јас сум спремен. Ајде, одиме. Која е оваа буква? Тоа е буквата Д. Браво! Браво за дечињата дома! Браво за Мики! Одиме да видиме која ни е следната буквичка. Ајде. Да слушнем гласно. Браво! Ајде, Мики! Тоа е буквата Г. Г. Така е. Следна на ред ни е буквата. Супер! В. В, В виножито! Браво! Оп, ни се откри нашата следна буква. Така е, дечиња! Браво! И Мики? Ѓ. Ѓ. Ѓ, геврек. Супер! Оваа буква беше буквата Е! Супер! Еве ја, Мики. Да, буквата Е. Е. А оваа буквичка? Браво, дечиња! Буквата Б. Б. Балон. И буквата А. Така е, буквата А за нашето Авионче. Авионче. Браво! Еден аплауз ќе дадам за сите дечиња. Дали ви се допадна играта? Да, и на нас ни беше забавно. Да, многу ни беше забавно. А сега да видиме како беа буквите по ред. Може? Може. А, Б, В, Г, Д, Ѓ, Е, Ж. Следна буква ни е буквата Ж. Браво, другарчиња. Еве ги. Големата буква Ж и малата буква Ж. Ајде да видиме зошто ни е денес овде шарено на масата. Што имаме, Мики? Многу животни. Така е, имаме многу животни овде за децата да можат да ги гледаат и да ги распознаваат. Ни ги позајмија едни наши другарчиња. Поздрав до нив! Поздрав! Мики, дали сакаш да им ги кажеме на нашите другарчиња животните што ни се денес овде? Може да им ги кажеме. Ајде, јас верувам дека многу дечиња ги знаат овие животни. Ова жолто животно е најбрзото животно во светот. И се вика, Мики? Гепард. Така е, гепард. А ова што живее во шумите, на планините, се вика мечка. Браво! Мечка. А дали можеш, Мики, да погодиш кој е ова? Тоа е лавица. Да. А каде е лавот? Па тука некаде. А, еве го овде. Еве, дечиња. Лав. И веднаш до нив страшниот и силен тигар. Браво! Тигар. Е, овде имаме едно бебенце. З, зебра со неговата мајка. Ете ги, Мики. Многу се слатки. Да. А овие другарчиња твои ги знаеш? Ги знам. Тоа е нилски коњ. Да. И го имаме овој? Носорог. Носорог, така е. Еве го, носорог. Е, сега, ова другарче овде што се наоѓа, го препознавате ли што е тоа? Тоа е мое другарче. Се вика Желка. Така е. Ж, Желка. Ајде сега, другарчиња, да видиме што имаме на сликата за буквата Ж. Жаба, желка и жирафа. Сите се животни. А Мики ќе ни ја каже песничката за буквата Ж. Може. Вака оди. Вчера бев во зоолошка со баба ми Живка. Веднаш видов жаба во барата си пливка. Се прошетав наоколу, видов и желка и голема жирафа како се смешка. Браво! Прекрасна песничка. Така е. Тетка Кате? Молам. Забележуваш дека само споменавме животни на буквата Ж? Така е, Мики. Ама постојат и други зборови. Да. Ајде да видиме. Јас знам Ж, жена. Јас знам Ж, желба. Да. Ж, Ж. Живот. Живот, така е. Желат. Желат. Браво. Има и други. И уште едно животно може да кажам? Може. Ждребе. Да, ждребе. Многу убави зборови на буквата Ж. Тетка Кате? Молам, Мики. Сега е на ред да ги научиме броевите од 11 до 15. Така е. Но најпрво треба да ги повториме броевите од 1 до 10. Мислам, така е ред. Вистина. Па дали може со песничката за броевите да ги повториме до 10? Па како не може, цела емисија чекам да пеам. Е, па ајде. И дечињата дома сакаат да пеат со нас. Така ли е, дечиња? И знам дека многу ја сакаат песничката за броевите. Одиме, Мики, заедно. Еден, два, три. Знам една песна за еден, два, три, во која ќе запееш и ти. Четири и пет, слатка како мед, ќе биде песната наша. За шест, седум и осум, ќе пееме сите на глас. Но штом ќе го слушнеме девет, одиме сите во кревет. За да не се лути песнава наша, ќе го кажеме и бројот 10. А сега да ве слушнам вас. Пееме сите на глас. Ајде, Мики! Еден, два, три, четири и пет, шест, седум, осум, девет, 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Браво, Мики! Браво, другарчиња! Значи, еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10! Сега, Мики. 11, 12, 13, 14, 15. Браво! Јас знам дека многу дечиња сакаат да си играат со коцки. И така треба. А ние денес, со помош на нашите коцки, ќе изброиме до 15. Ќе ми помогнете, дечиња? Да? Ајде. И ти, Мики, сакаш да помогнеш? Да, јас сакам да ги кажувам броевите. Ајде. А дали си спремен? Спремен сум. Одиме. Почнуваме од еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Браво! Леле, колку голема кула направивме! Така е! Сега другарчињата можат да направат иста ваква кула од нивните коцки и да избројат до бројот 15. Мики, еве ни дојде и крајот на ова видео. Така е. Но јас најпрво сакам да си ги поздравам сите мои другарчиња кои што не следат и многу не сакаат. Сакам да кажам еден голем и огромен поздрав до мојата другарка Јоана од Охрид, Борјан од Штип, моите другарчиња од Куманово, Кавадарци, Андреј и Борјан од Скопје, големо чао! Ќе ги кажеме и Дона, Огнен, Дамјан, Милица, Лана и сите, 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 голем бакнеш до вас! Поздрав и од мене! И сега, чао, чао! Се гледаме во наредното видео.